Почитуван претседател на Владата на Република Северна Македонија, почитуван министер на економија на државата, почитуван директор на пазарна инспекција, почитувани претставници на државни институции, почитувани претставници на медиумите, дами и господа, драги колеги. Дозволете ми да го изразам моето задоволство и да ве поздравам од името на Бирото за метрологија и од мое лично име и да ви посакам срдечно добре дојде на овој настан, организиран по повод промовирањето и ставањето во функција на новата лабораторија, мобилна, за испитување на хемиски вредности и физички константи на јаглеводороди. Како носител на националната метролошка инфраструктура, Бирото за метрологија претставува клучен елемент во изградбата на инфраструктурата за квалитет на државата и една од најзначајните потпори на научниот и технички прогрес. Нашата мисија и визија е градење на престижна метролошка институција, препознатлива на европско ниво и пошироко, која ќе даде поддршка на меѓународната интеграција на нашата земја и нашата индустрија од аспект на негова меѓународна конкурентност. Имајќи го предвид значењето на метрологијата како неодменлив елемент неопходен за унапредување на економијата на државата, Бирото за метрологија континуирано се стреми кон преземање разни мерки и активности за поддршка и развој на истата. Токму и оваа мобилна лабораторија за испитување на квалитет на течни нафтени горива е во насока на исполнување на нашата визија. Од тековното работење на Бирото за метрологија, а имајќи го предвид обемот на работа, како и разноликоста на проблематиката со која се соочува оваа институција, произлезе потребата за зголемено ниво на контрола на мерните уреди кај правните лица, како и контрола на квалитетот на нафта и нафтени деривати. За таа цел, а во согласност со насоките добиени од 62-та седница на Владата на Република Северна Македонија, за зголемена ефикасност во работењето на Бирото за метрологија, како и на Државниот пазарен инспекторат, кои инаку имаат многу тесна соработка во овој сегмент, отпочната е постапка за јавна набавка на мобилна лабораторија за испитување на хемиски вредности и физички константи на јаглеводороди. Набавката е спроведена со меѓународен оглас, со отворена постапка за која транспарентно беше спроведен технички дијалог во однос на техничката спецификација и по нејзино завршување склучен е договор со најповолниот понудувач Рофа од Австрија и кој договор е склучен во износ од околу 37 милиони денари. Лабораторијата е опремена со модерна и функционална мерна опрема, составена од девет мерни инструменти, со кои ќе може да се одреди содржината на сулфур, хемискиот состав на бензин и дизел горивата, октански број, цетански број, густина и слично. Мерењата ќе бидат вршени согласно меѓународни стандарди, признати акредитирани методи, на лице место, а резултатите што при тоа ќе се добијат, веднаш ќе покажат дали анализираните примероци се во склад со пропишаните барања на технички прописи и стандарди. И на крај, уште еднаш ви се заблагодарувам на укажаната чест да бидете наши гости и да ја искажам мојата надеж дека како и досега и во иднина ќе се залагаме кон воспоставување и унапредување на метролошкиот систем, препознатлив надвор од границите на нашата држава, кое што е повеќе од неопходно за сите нас, посебно во услови на развој на индустријата и градење на конкурентна економија. Благодарам на вниманието.